Со започнување на грејната сезона во општина Кочани, командирот од територијалната противпожарна единица Благој Паунов упати апел до граѓаните да си ги исчистат на време оџаците, бидејќи неисчистените оџаци се главни предизвикувачи на пожари. Во пресрет на грејната сезона сакаме да упатиме едно потсетување до граѓаните за нивната законска обврска за чистење на оџаците. Со тоа ќе добијат подобро согорување и ќе се намали опасноста од пожари. Со чистењето на оџаците се чисти и наталожувањето од сагите, од самите дрва неквалитетни и се подобрува согорувањето. Да, статистички гледано во грејната сезона најповеќе има пожари од оџаци. Од територијалната противпожарна единица Кочани на време ги информираат граѓаните, а со тоа се надеваат дека ќе се намали бројот на пожари предизвикани од неисчистени оџаци. Покрај оџаците, граѓаните потребно да внимаваат и на електричните уреди за загревање, особено оние со дотраена електрична инсталација, бидејќи може да дојде до напојување и да се предизвика пожар.